Членките на активот на жени при Здружението на пензионери од Крива Паланка имаа можност да уживаат во поетските остварувања на две поетеси од градот, и тоа Ленче Максимовска и Светлана Лазаревска. Пред активот на пензионерки веќе се претставија две поетеси од нашиот град, тоа се доктор Ленче Максимовска, која има две-три стихозбирки издадено, и наставничката од Основното училиште Христијан Тодоровски Карпош од Ранковци, Светлана Лазаревска, исто така има, и таа има издадено две-три збирки поезија и проза. Како што пишавме и во поканата, убавиот збор ја разгалува душата. Нашиот клуб се состанува овде, активот на пензионерки, секој четврток, така да ги осмислуваме овие 2-3 часа што ги поминуваме заедно, да бидат што поинтересни, да ја разгалиме душата, да се дружиме едноставно. Задоволство од пријатното попладне изразија и поетесите, кои со пензионерките дискутираа за поезијата, инспирацијата, љубовта и секојдневието. Ги поздравив и им кажав дека е убав пензионерскиот живот, ама дека е уште поубав доколку го обогатат со нови содржини. А читањето на поезија мислам дека е една многу убаво попладне и верувам дека убаво ќе си поминат и мислам дека е убав начин да продолжат да се дружат. Читав поезија, разговаравме за тоа што пишуваме најчесто, што не инспирира, што не мотивира, како тоа го, дали се тоа лични доживувања или се нешто по друг начин инспирација и така, тоа е, значи, што можевме за ова кратко време. Кривопаланичките пензионерки во претстојниот период ќе се подготвуваат за претставување на своите кулинарски вештини преку подготовка на специјалитети за манифестацијата Кривопаланечка екохрана, која ќе се одржи во сабота на 19 ноември. Имаме активно учество во претстојната општинска манифестација Кривопаланечка екохрана. Ќе договараме овој четврток и наредниот кој што ќе зготви, како да се претставиме таму, како да аранжираме. Овие кривопаланчанки се доказ дека времето во трето доба може да се искористи квалитетно и продуктивно во творење, заедничко другарување и разни активности.